Сите кажуваат цени, јас симнувам тука, народе. Најефтино, најефтино, екстра ореви. 2 кила 50 денари. Само 2 кила 50 денари. Пазарџиите слаткоречливи во своите зборови, тријат раце во пресрет на божиќните празници. Граѓаните пак и покрај тенкиот џеп купуваат. Ваква е сликата на скопските пазари два дена пред еден од најголемите христијански празници, Раѓањето на Исус Христос. За една скромна трпеза, како што налагаат обичаите, едно семејство треба да потроши минимум 3000 денари. Иако намирниците се посни, граѓаните се жалат дека цените се мрсни. Велат, има поскапување и до 50%. Едно 2000 ќе отидат. Има ли поскапување сега на пазарите? Има, има. Сите што викаат дека нема, лажат. Сите, има нешто и до 50% што е поскапо. Отприлика колку пари потрошивте за божиќната А, не знам, сега почнав. Илјадарче до сега. Ќе иде уште, уште 500 ќе иде. Па до сега 1200 денари, ја не сум купила све што ми треба. А што ќе купувате допрво? Па треба риба да земам, гравче треба, но што е посно, праз парам. Се што треба, што е предвидено, се ќе има на трпезата и ќе биде весело. Орасите се многу скупи и коштаните, иначе другото е тука. Пред една недела килограм костени чинеше од 100 до 120 денари. Сега цените за нив се движат од 170 до 200 денари. Оревите се 150 денари, иако претходно се продаваа од 80 до 100 денари за килограм. Мандарините се 50 денари, сувите сливи 140 денари за килограм, додека цената на смоквите и урмите се движат од 35 до 50 денари. Пазарџиите велат дека цените за празниците годинава се исти споредбено со лани. И правиме убави акции, нека земат сите за празниците. А костените? Да. Коштените има негде уште малку коштени, значи нема оваа година многу коштени, помалку има. Ние увек пуштаме цени за пазар. Колку се цените сега на костените, оревите и слично? Па 170 на костените, на оревите 150, 170. Лепче, грав, риба, тиква, сарма, посни пити, овошје се намирниците кои речиси секое семејство за Бадник ги поставува на маса. Без разлика дали граѓаните ќе останат со празен џеп или не и дали ќе имаат доволно пари за да ги преживеат наредните месеци, велат, традицијата е таква што мора да се одбележи. Ќе стават од сѐ помалку на маса за скромно да ги одбележат божиќните празници.